Горан Трајковски е недобриот избор за Делчево. Веруваме дека најпосле Горан Трајковски ќе го даде на Делчево она што досега никој не го направил за градот, бидејќи се работи за исклучително чесен човек кој што ги има сите они одлуки кои што треба да ги има еден градски татко. Ова не се обични избори. Овие се едни од најважните избори во Република Македонија во новата историја, затоа што дефинитивно треба да се сруши еден тоталитарен режим и на локално ниво.